Сојузот за еднината на средба со членовите на Сдруженијето на пензионери и Сојузот на борци во Тетово. Кандидатот за градоначалник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз Ивица Зорич ги слушна проблемите и тешкотиите со кои се соочуваат и им понуди програмско решение за истите. Ќе изградиме еден стационар за сместување на изнемоштени лица. На нашите сограѓани кои што нема кој да се грижи за нив, бидат сместени во услови достојни спрема она што го правеле во текот на животот и на тој начин ќе можат и нивните делови од поширокото семејство да може да ги посетуваат. Денеска беше констатирано и кажано и од нивна страна дека актуелната власт само ја интересира до групшин, а навака не ја интересира. Исто така остваривме и средба со представниците на Сојуз на борци, луѓе кои што се вложиле во изградба на оваа држава, донеле слободата на Македонија. За прв пат Македонија со векови наназад немала своја држава, овој пат имаме своја самостојна држава, држава која што се темели на желбите на нашите сограѓани, од илиденците до партизаните, до сите оние, така да ние се треба ги продолжиме тие традиции. И им ветуваме на сите дека во првиот момент кога ќе освоиме власта, спомениците ќе бидат вратени на местото достојно за почит, затоа што навистина тие тоа го заслужуваат. По средбата со пензионерите и борците, кандидатот за градоначалник на Тетово најави и посета во Сдруженијето на занаетчии, како и средба со телесните и трудови инвалиди.